Гужва пред шалтерите на УЈП. Екстра приход се пријавуваше последниот ден. Една пријава има тука да понесеме последен ден за некои давачки там, некои мали разлија од динара. За децата, за дали преку норми имат пари, немат ли? Што исплатяваме, да платите на децата. Последен ден. И па те заврши име. Обврска за пријавување имаат сите оние кои освен плата и пензија дома однеле некој денар повеќе од друга дејност. Обврска за поднесување на годишна даношна пријава ја имаат граѓаните кои остварили дополнителни приходи како од кирија, дивиденди, индустријска собственост, авторски права, приходи од наградни игри, односно игрите кои, значи од наградни игри кога добивката изнесува над 5000 денари. Вкупно во Штипската дирекција беа поднесени околу 69.000 пријави, распоредени во 21 подрачна единица. Заклучно со вчерашниот ден, значи имаме примено околу 4800 даночни пријави и очекуваме денеска уште некаде околу 500. Иако многумина го чекаа последниот ден, себак пријавувањето одеше брзо и без проблеми. Биде работа. Две минути. Готово, завршиме работа. Сите оние кои на повиците на УЈП се оглушија и дополнителниот приход не го пријавија, се соочуваат со парична казна од 500 евра.